Еве, повторно се вративме во нашата ТВ училница. Имаме час, следно часот ни е по математика за трето одделение со наставничката. Најдовме презентацијата? Да, па нема проблем. Ова ја најдовме. Па нема проблем, одма ќе најдеме. Чекайте малку. И ова е математика? Наставничкава да се снајде. Да, математика. Нема проблем, наставничка, земете си време. Помош. Помош, да. Ке ми требаат овие две чашки и ке ми требаат плочките. Еј, се сеќавам на овие плочки. Да. Така? Така. Од нашето време. Еве вака. Што ќе учиме денеска? Значи денеска ќе учиме удвојување на броеви и преполовување. Како можам јас да ги удвојам овие две плочки? Дали може да ми кажете? Да ги удвоите? Да, па како да можам да ги удвојам? Да ги дуплирате, ставите уште две броеви. Точно, така. Ќе ставам уште две плочки. И јас ќе добијам колку? 4. 4. Можеме ли тоа да го забележиме овде? Еве, јас ќе забележам. Ајдете, молам. Јас ќе видам вашиот бележник. Да. Ти благодарам. Падна ви паднала? Да. Еве, 2. Кога ќе ги? 2 плюс. Плюс 2. Ќе еднакво на 4. Ние всушност го удвоивме бројот 2. Со тоа што додадовме уште ист број на плочки. Значи, од овдека што е удвојување, удвојување е собирање на два исти броја. А што правиме со преполовување? Сега сакам да ги преполовам овие 4 плочки. Што треба да направам? Па да ги поделиме еднакво во двете чашки. Така, за да направиме преполовување, треба да ги поделиме на еднакви делови во двете чашки. Ајде да видиме. По колку ќе добиеме сега? Во едната чашка 2 плочки и во другата 2. Значи, внимавајте, мора да бидат деловите еднакви. Значи, да, за да биде правилно и точно преполовувањето. Точно. Е, сега, може да преминеме овдека на презентацијата. Имаме 0 плюс 0, 0. 1 плюс 1, 2. 2 плюс 2, 4. Или пак, удвојувањето уште може да кажеме дека двојно од 2 е 4. Двојно од 3 е 6. Двојно од 7 е 14. Так. Едно друго нешто што сакам да кажам. Дали ќе удвојуваме непарни броеви или ќе удвојуваме парни броеви, секогаш бројот што ќе го добиеме е парен. И сите броеви можеме да ги удвојуваме. Е, сега овдека може да преминеме сега на другата презентација. Може. Јас мислам дека кога ќе ги удвојуваме броевите, пример 1,5, тогаш ќе добиеме непарни броеви, например. Добро, сега мислам за второ одделение. Добро, стоп. Еве, удвојување на двоцифрени броеви. Што е удвојување? Кажавме веќе. Дека удвојување е кога собираме два исти броја. Како што беше примерот со плочките. 2 плюс 2 плочки ни го дадува бројот 4. Така? Е, сега. Овде имаме една вежба. 2 плюс 2 од понудените одговори, кој ќе биде? Еве. Ана? 1. 4. 4. Оп. Зашто не се движи? Нема добро. Не, добро. Не сака. Значи ова треба да се придвижи тука. 5 плюс 5? 10. 5, 12 или 10? 10. 10. Еве го, 10. А. Стигна каде што треба на правото место. 6 плюс 6? 12. Браво, Ана. Ајде, Ана. Не сака. Знаеме, еве, ние си го знаеме. Добро, важно, знаеме. 3 плюс 3? 6. 6. Е, и моето не сака. Може ми да забележуваме. 4 плюс 4? Тоа се е 8. 8. 8 плюс 8? 16. Браво! Морам да, да погодам за да ми ја сврти наредната страна. Тачот. Аха, да. Значи, ние нешто треба... Ете ги сите да одговори. Да, сите ги напишевме? Да. Е, сега продолжуваме на другата страна. Ајде да видиме. Ајде. Добро, идам вака.
тачав. А може би може и да се... Не може и вак, еве. Добро. Е, сега. Видовме како удвојуваме едноцифрени броеви, сега ќе видиме како ќе удвојуваме полни десетки. Mm-hmm. Што мислите? 10 плюс 10? 20. Нормално. 20 плюс 20? 40. 40, да. Добро, еве, па се укочува нешто, вероятно. 40 плюс, после ќе пробаме. 80. Добро, си ги знаеме, ќе ги... А 30 плюс 30? 60. 50 плюс 50? 100. Браво! Не можеме? Ке не префрли на другата страна? А, да, може да направиме. Доле, таму само. Да, само на стрелката. Добро. А значи, сега ќе научиме како ќе удвојуваме двоцифрени броеви. Едно нешто што сакав да кажам, дека многу е битно да знаеме колку е половина од една полна десетка, од 10. Така. Ако знаеме дека тоа е 5, лесно ќе ни биде да најдеме половина од две десетки. 5 плюс 5? 10. 10. Да. Од 3 десетки, 5 плюс 5 плюс 5. Тоа после може и да го забележиме. Ајде да видиме како ќе ги удвојуваме двоцифрените броеви. Го имаме бројот 24. Така. Ќе го разложиме на десетки на единици. А тоа ќе биде 20 плюс 4. 24, добро. Еве ги. Десетките прво ќе ги удвоиме. Тоа ни е лесно. Еве, ќе запишаме тука. Да. Тоа ќе се 10. Аха, ги удвојуваме. Да. 20 плюс 20. Тоа е 40. Така. И потоа 4. Еве сега и бројот 4 единиците го удвојуваме. 4 плюс 4. Еднакво на 8. 8. Така е. Кога ќе ги собереме сега? 40 добиените резултати сега се били ги броеви. 40 плюс 8. Ќе го добиеме бројот 48. Ова е многу лесно. Да, еве го. Супер. Е, дечки, ова е прелесно. Да. А, добро, ајде да го направиме обратниот процес. Да го преполовиме 48, да видиме дали ќе ни биде лесно. Да. Истото, истата постапка идеме со тоа што бројот 48, сега ќе го разложиме повторно на десетки на единици. Значи имаме 40 плюс 8. 8. Половина од 40 е 20. Половина од 8 знаеме 4. Дека е 4. 4. Кога ќе ги собереме 20 плюс 4, да, добиваме 24. 24. Што е нешто битно кај удвојувањето и преполовувањето? Кога имаме еден ист број и го удвојуваме, добиваме еден нов број. Во случајов 48. Добро. Меѓутоа, кога овој број ќе го преполовиме, ние повторно го добиваме бројот што го удвојувавме. Да. Јасно. Ајде, значи, идеме понатаму, значи, јасно е. И во еден правец и обратно. Да. Ето така. Секогаш ќе идеме со разложување за да ни биде полесно и така, да тргнуваме од она што го знаеме. Да. Ако знаеме дека 10, кога ќе преполовиме, ќе добиеме 5, можеме многу лесно ние после да се снајдеме и две десетки и три десетки, да најдеме колку има половината. Ајде, супер, сега одиме понатаму. Еве, се запишува со 24 плюс 24 е еднакво на 48. Еве, добро е, си оди како треба. Еве, продолжуваме. Значи, бројот 32, да ги извежбаме. Да пробаме ние, ако не, сега. Ајде, повелете. Значи, 32, ајде, да го преполувуваме или удвојуваме? Па, сега го удвојуваме. На десетки единици, добра. 30 запишуваме. Значи, 32, тоа е 30 плюс 2. Така. Да, од оздола сега. Е, сега. Удвојно стави стрелка, вака само малце може? Вака, стрелка. Добра. Стрелка. Удвоено, колко е 30 плюс 30? Плюс 30 плюс 30 е еднакво на 6. Така, и вамо единиците? И вамо... 2 плюс 2 е еднакво на 4, 60 плюс 4 е еднакво на 64. Да видиме дали точно работеше Ана. 30 плюс 2, десетките еве ги удвојуваме, 60, точно е. Ако ги удвоиме единиците, тоа е бројот 4. Кога ќе ги собираме? 64. Браво, Ана! Браво, Ана! Одлично. И еве сега запишано, 32 плюс 32 е еднакво на 64. Продолжуваме, имаме и друг пример. Пример. Бројот 35. А, ајде, ајде, пробам јас. Ајде, Лука. Ајде, јас ке пробам. Непарен број. Еве ми го маркетчето. 35. Добро. Десетките
се 30, единиците 5. Точно. Ги удвојуваме. Покажувам и јас, точно работиш. Истото 30 плюс 30, бидејќи го удвојуваме. Да. Во случајот имаме 30, 60. 60. А овде добиваме 5 плюс 5, кој што е 10. 10 и ќе ги заокружам за да ми биде полесно да... Ето така, да знаеме да знаат. Што сме удвоили, што 6, сме добила. 10. Собери ги сега тие броеви што да, треба. Сега да ги соберам овие два броја, 60 плюс 10. Ево, 60 плюс 10. Да видам колку е Лука. 70. Така е, браво. Браво, Лука. Еве си точен. Значи, 35 која ќе го удвоиме или, ако кажеме, двојно од 35 е 70. 70. А како половина, половина од 70 е 35. Така е, браво. Еве го, уште еден пример, 45. Го разложуваме на 45. 40 го добиваме, тоа е 80. 5 е 10. 5 плюс 5 е 10. 80 плюс 10 е 90. Супер. Чекайте. Имам повеќе примери, па да, може да ги решаваме ние. Да, може. Може да решаваме ние. Може. Ето. За оваа постапка да се усвои, значи треба малку да се треба да се вежба. Треба да се работи. Еве, може, значи да се разбере што е удвојување, а што е преполовување. Значи не мора само да гледате, може да си ги земете тетрадките и да почнете да пишувате. Еве, имаме следна задача која што ние да го удвоиме бројот 26, така? Да. Веднаш разложи го. Секогаш да тргнуваме од она што ни е познато, така, па да решиме нешто што ни е непознато и посложено. Значи, одиме... Ајде, разложи го 26. 26, оди со 20... Сега скратено иди, така, 6. 6. Така. А, 20... Удвој го одма 20, 20, стави цртичка надоле и одма. Колку е 20 плюс 20? Така, веќе извежбавме. Така. 6 плюс 6. 6 плюс 6, 12. 12. Кога ќе ги собереме, стави кога плюс ги... таму само во средина, а, да, во плюс, така, и ќе добиеме 50 на 52. Добро, можеш и доле, можеш и доле да го запишеш во ред, одлично. Супер. Добро. Еве го, 26 плюс 26 е еднакво 52. Ти и на другиот начин, браво. Јас мислам, Ана, дека ние се извежбавме, мислам, и да, уште, уште има примери. Има, и... уште има. 37, на 30 и на 7 го разложуваме. 30 која ќе го удвоиме го добиваме бројот 60, 7, 14, 74. Е 74. Значи, двојно од 37 е 74. А половина од 74 е 37. Сега за домашна имате да ги решите задачите во математика дел 2 страна 26. Супер. Одлично. Наставнички, јас мислам дека имаме уште време да решиме по некоја задача. Што мислиш, може, Лука? Знаеш дека можеме да решаваме и двајцата? Ајде вака, ајде кој побрзо. Може, една натпреварна задача да ви поставам, една текстуална. Може, слушате внимателно. Еве, Марко има 6 години. Ајде. Добро. Пишете Марко 6 години. Сега двајцата да решаваме? Еве, Ана нека реши. Ајде, Ана. Аха, добро, 6. Јас мислам да се натпреваруваме малку. После, после, така, има време. 6 години, 6 години, добро. А неговиот брат двојно повеќе. Аха. Што треба сега да направиме на овој број? Значи, треба да го собереме. Удвоиме. Така, да го удвоиме. А го удвојуваме, кога ќе го собереме, истиот број. 6 плюс 6. Е, брат му нека се вика Лука. 12. Лука. Значи, Лука има 12. Лука пиши сега одговор. Ова беше решението, одговор. Лука има... Има... 12 години. Супер. Имам една лиса задача, може исто да го отвориме. Може, може. Ајде да го отвориме тој лис. А чекай, уште една текстуална задача имам за Лука. Во курбата има 20 чорапчиња. 20 чорапчиња во курбата, добро. Колку пара чорапи? Добро. Се тоа. Колку пара? Аха. Да, значи што треба да направиме сега? Еден пар. Треба да преполовиме. Така, еден пар, тоа се две чорапчиња. Така. Значи 20. Добро. Ќе одиме со обратна постапка. Добро. Односно, ќе одиме, ќе го преполовиме со 10. Го. Не знам дали е вака точно. Обично треба 20 делено на 2. Па да, да, ама... И ќе добиеме дали... 10, или...
бидејќи имаме две десетки. Вака си. Половина од 10. Добро. Е 5, а 5 плюс 5, така. Така. Половина од 20, тоа што преска го кажав, еве добар пример за да го видиме. Половина од 20 е 10. 5 плюс 5 така. Е еднакво така. На 10. Еве така. Како дојдовме еве. До бројот 10. Еве, јас се збуних малку, но затоа имаме тука наставник за да ни покаже каде грешиме и како треба да се поправиме. Еве. Одлично, сега може од тие другите задачи да видиме. Ајде, имаме еден работен лист што можеме да го сработиме, имаме време. Дали го имаме? Ајде. Ајде. Можете да ја помогнеш на наставничката да... Отвориме тој работен лист. Да. Дали може да ми помогнете само каде... А, чекај. Ете го, ете го. До 20 и повеќе. Уф. Еве го, зголими го. Еве го. Еве, имам еден лист. Ајде, ајде. А, одвој го еден. Еден плюс еден, два. Добро, ова е примерот, така. Да. Удвој го два. Сега таму ќе пишуваме на таа табла, не знам овде дали може да пишуваме ајде. На таа табла таму. Јас мислам сега да земем по два примери, јас и Јана, и да добро. Се надпреваруваме малку. Само да видат камерите што треба ајде. Да решаваме? Да. Да удвојуваме броеви, а прво удвојуваме броеви до 10. Добро. Ајде, Лука, удвој до бројот 2. Ајде, 2, 4. 2 плюс 2, 4. Бројот 3, двојно од 3 е. 3 плюс 3, 6. 3 плюс 3, 6. 4 плюс 4, 8. Така. 5 плюс 5, 10. Така. 6 плюс 6, 12. 7 браво. Плюс 7, 14. 8 плюс 8, 16. 9 плюс 9. 18! 10 плюс 10, 20! Браво! А, втората задача е кои броеви се удвоени? А, овде, опа, ова се е обратна постапка. Обратно. Обратно, да. Значи, кои два броја, епа, еднакви броеви за 10, вие не научивте дека се, така. Половина од 10 секогаш е 5. 5. 5 плюс 5, 5 е 10. 10. 14. 7 плюс 7. Така. А, бројот 7, кога ќе го собереме, така. Со 7 добиеме 14. 20, много лесно. Еве, истата постапка што беше да. Тука. Значи, 10. Половина од 10, 10, 5. И половина од 10, 5. 5 плюс 5, 10. 10, добро. А 18, 9 плюс 9. Браво. Така е, 12. И 12, 6 плюс 6. Добро. Така супер. Е. И сега, се удвојуваат само парните броеви, непарните броеви и под во сите броеви. Само парните. Сите броеви се удвојуваат. Сите броеви. А, добро, ама само во овие задачи... Резултатот кој што се добива се парни броеви. Да, сикогаш парен број. Еноко, зашто да им забраниме на другите броеви да се удвојуваат? Да, сите броеви се удвојуваат. При удвојување на два броеви, сикогаш се добива непарен број или парен број. Едо, еве го. Тоа е одговорот, парен. Парен број. И сега, ајде, Лука, продолжи ја низата со удвојување на секој број. Ајде. Како ќе идат чекорите на растење на низа? 1 плюс 1, 2, 2 плюс 2, 4, 4 плюс 4, 8, 8 плюс 8, 16. Запиши ја, Лука, таа низа. Нацртај срценца. 1, во срценца? Во срценца ќе ставиш, нормално. Ајде, во срценца. 1, сега... Вториот чекор, 1 плюс 1. 2. 2, ајде, друго срценца. Малку... Добро. Малку срце. 2 плюс 2. Малку абстрактно. А, како што ни се зголемува низата, така и срцињата ни стануваат поголеми. Да, ете. 4 плюс 4. 8. 8. Еве сега поголемо срце. 8 плюс 8. 8 плюс 8, 16. Така. Ете, едната. Другата низа да запишем? Одлично, да. Може да ја решиме другата усна. Другата низа иде да. 10. 10, 10 плюс 10, 20. 20 плюс 20, 40. 40 плюс 40. 80. Одлично, мислам дека супер, добро научивме и дури ја решивме и домашната задача, така? Да. Да ви биде полесна на вас. А сега малку бидејќи сме уморни, ќе одиме со еден голем одмор и повторно ќе се вратиме назад. Така е. Се гледаме, дечки.